Обвинители од денес започнаа со поединечно сослушување на семејствата на жртвите од пожарот во Кочани. Преку искази тие ќе можат да ги остварат своите права како оштетени, да се приклучат на кривичниот прогон и директно да се информираат за текот на истрагата. Нашиот молк е гласот на оние што трагично заминаа во огнот. Молк кој зборува повеќе од 1000 зборови, ама нема да трае вечно како судењето. Порачаа родителите на загинатите во трагедијата во Кочани. Во саботата по седми пат се одржа Марш на ангелите. Поворката се одвиваше од Паркот на Револуцијата, преку полициската станица, општинската зграда до судот и обвинителството во Кочани. Родителите со слики од трагично загинатите чеда, со солзи во очите, бараат правда. Од обвинителството денес упатија нов повик. Освен семејствата, сите останати кои што имаат лични сведоштва за несреќата, информации и докази за работата на клубот Пулс, да ги споделат со истрагата. Повикуваат од обвинителството. Во врска со поканата од обвинителството да одат во обвинителството и да пријават доколку има некакви докази, родителите рекоа. Доколку има други осомничени, ќе отидеме, доколку нема, нема што да не влечат по институции. Нас никој не не викнал, ниту ни се јавил, тие треба да ја истражуваат. Порачаа родителите. Во трагедијата на 16 март загинаа 59 лица. Тројца повредени кои се лекуваа во странство ја загубија битката со изгорениците. Осомничени се 60-тина лица. Обвинителството најави дека истрагата конечно ќе се заврши до средината на јуни.